Денес имаме официјално пуштање на улица 3 и улица 5 во населено место Петровец, во вкупна должина од 830 метри и ширина од 5,5 метри и од две пешачки патеки, значи од двете страни по една пешачка патека од метро и пол ширина. Исто така имаме и одводна канализациона мрежа поставено и атмосферска мрежа поставено. Значи, се што жителите од овие две улици што бара, значи, општина Петровец им излезе во пресрет. Парите се обезбедени од Европска Унија, од ИПА програмата во висина од 260.000 евра и општина Петровец учествуваше со 30.000 евра за поставување на канализациона мрежа. Дојде времето кога жителите тоа што го бара, значи, пред година дена да биде реализирано од наша страна. Значи, овие улици се правени пред 27 години од самопридонес на жителите кои живеат на овие две улици. И еве, денеска со гордост може да кажеме дека обезбедуваме едни нормални услови за живот на овој дел од Петровец, на жителите, бидејќи за да се живее во една приградска средина, значи, треба да се има улици, треба да се има водовод, одвод, сите оние услови за живеење. Денеска сме овдека на еден навистина прекрасен момент кога се гледа како се вложува во иднината и развојот на една општина. Градоначалникот на општина Петровец е пример кој што треба да го следат и сите оние други градоначалници кои што се во Република Македонија, се разбира. Денеска жителите на овие населени места во општина Петровец добија навистина пристојни услови за функционирање. Средствата кои што се обезбедени, како што кажа и градоначалникот, се обезбедени од ИПА фондовите, истите се наменски искористени за овие проекти на кои што денеска присуствуваме. Јас би посакал и во иднина така да продолжат да работат, да инвестираат во развојот на нивните општини, а на тој начин ќе инвестираат и во развојот на Република Македонија.